Треба да знаеш што е неуспехот и што може да направи неуспехот. Стравот сигурно ќе исчезне кога знаеш дека неуспехот не е нешто срамно, штетно, деструктивно или болно. Почувствувај дека неуспехот е нешто природно. Кога детето почнува да оди, често се сопнува и паѓа. Но тоа не чувствува дека сопнувањето е неуспех. Мисли дека е природен процес да стане за момента, потоа повторно да падне. Ако мислиш на неуспехот на тој начин, некако на нешто што е против или потполно далеко од реалноста, туку на нешто што ја оформува, обликува и станува реалноста, тогаш не може да постои никаков страф. Неуспехот го земаме како нешто спротивно на нашето очекување и нашата богореализација. Но неуспехот не е спротивен на нашата реализација. Неуспехот е нешто што не поттикнува за нашата реализација. Оно што го нарекуваме неуспех, во Божјите очи е само искуство. Секогаш земи го неуспехот како искуство. Не го земај како завршен производ или како кулминација на искуството, туку повеќе како процес на искуство. Ако мислиш дека неуспехот е крај на твоето искуство, тогаш грешиш. На долга трка некој може да почне многу споро, но потоа тој постепено ја зголемува неговата брзина и на крај ја достигнува својата цел. Ако мисли дека бидејќи неговиот почеток беше спор, нема да може да ја достигне дестинацијата, тогаш прави страшна грешка. Ако нема неуспех, природно ќе трчеш најбрзо. Но ако има неуспех, земи го како искуство кое што току започнува. Крајот ќе биде успех. А тогаш кој може да каже дека не си успел? Ова е извадок од книгата Мудроста на Шри Чинмој. Од Шри Чинмој. Книгата е достапна на нашата веб страница meditacija.mk, како и на книги.mk, каде што може да се погледне краток извадок од истата. А може да се нарачи преку нашиот Facebook профил и нашиот Instagram профил Медитација.